погледнете само во каква катастрофална состојба се наоѓа аквадуктот и неговата околина. Споменик на културата, кој е вистинска редкост на Балканот, е претворен во депонија за градешен шут. Реката која поминува под него е полна со ѓубре и е потенцијален извор за зараза на Скопје. Власта на обвинетиот Груевски и Министерката за култура Канчевска-Милевска фрли над 650 милиони евра пари на граѓаните за камен и стиропор, а дозволи аквадуктот да биде во ваква состојба и целосно заборавен. Ова е класичен пример за тотална негрижа на оваа власт за вистинското културно наследство на Македонија. Скопскиот аквадукт има историско и културно значење за граѓаните на Република Македонија и може да биде вистинска туристичка атракција. Новата влада, предводена од СДСМ, ќе го заштити аквадуктот како културно наследство на Скопје. Комплетно ќе го рехабилитираме оштетениот аквадукт и просторот околу него. Ќе ја исчистиме и уредиме реката, а целокупниот простор ќе го заштитиме како културен предел. Аквадуктот и неговата околина ќе ги претвориме во туристичка и културна локација за сите граѓани на Македонија, секако и за туристите кои што го посетуваат главниот град.